Pozdrav od Sašu Bitule, vratno. Ima li ušte nekoja? Што ќе кажат на обвинувањата претежно од грчка страна, дека кодот секој може да си го дешифрира како сака и дека германците го дешифрирале како германски? Ете се тоа прашање од има. Има такви обвинувања грчки дека секој си го дешифрирала како сака? Па ова многу често обраќање на нашиот сајт на Google е од многу грчки припадници од Грција, па што све пишувале, кој знае. Добро. Да. Не, она што е, она што е германски знам во Словенија го дискутиравме. Ним им забележуваат дека онака како тие го ги читаат нивните написи што ги наоѓаат на територија на Словенија, а кои се напишани со варијанта на ова име, на ова писмо, дека може да се прочита и на германски. Но нашето читање дефинитивно се разликува од словенечкото. Тие и не замолија оваа методологија да ја примениме на некои текстови кои што ни ги дадоа нивни. И, оно, првично мислам, има соодветни резултати. Но ние дефинитивно тврдиме дека методологијата, таква каква што е, нуди уникатна можност. Таа како методологија е уникатна во светот по тоа што за прв пат во слоговите писма се озвучуваат и согласките и самогласките. До сега во слоговите писма, иако признаваа дека се слогови писма, ги озвучуваат само согласките. Самогласките се, она, нели, кога играме джамли, кому иде. Да, да, ако дојде. Да. Видите за ова, дека може и на германски. Па можда може, ама Птолемеите биле од Птолемаида. А ископините на Птолемаида се на 50 километри од Хераклеја, а Хераклеја го знаете во Битола. Одма, а германците се таму негде, да? Германците таму се далеко. И ја не знам дали германците може да најдат во нивната граматика вакви сличности како што ние устрејавме само еден дел. Да, и така на тоа. Да. Германците... Не волку модерно имаше баш гледав некоја емисија. Па званишната наука ова го прочитала на египетски, па може и на германски да прочитала, може и на руски, може руски е близко до... Има некои такви, еве имаше гледав вас некој ден. Германците не се занимаваат многу со ова писмо, затоа што велат дека варијантата на тоа писмо, што се користи кај нив, се занимаваат за време на нацистичка Германија многу со овие знаци, меѓутоа повеќе како символи, а ставот на званичната германска наука денес е дека тие знаци се користеле единствено за епитафи и надгробни споменици, нема сочувано никаква литература во однос на тие знаци, ако тие не може да се ги прочитаат нивните знаци, овие знаци да ги прочитаат на германски, малку потешко. Не, велам има гледа баш така емисија пред некој ден, вели дека и ова за Нострадамус е така комплицирано пишувано, да ако сакаш да си прочиташ, можеш да прочиташ, да кажем Миленко, односно Софија Лорен го сака Миленко. А да, меѓутоа, тој рече дека големиот земјотрес ќе се случи на, на 17 август, Односно на 11 август, така го прочита, се случи на 17 август 1999, а од 7 до единица може да се случи може да има мала во препишување. Да, да. А да, месецот и годината ги погоди, а и градот го погоди. Пошто беше градот на двете мориња, а тие откаде го најдоа Париз, тоа не знам. Нивна работа. Видите, ова е едно мешање на поимите. Со ова писмо може да се пишува на сите на многу јазици. Ја тоа го реков. И на асирски, и на египетски. Така. Али како што денес латиница може да се пишува и на германски, и на француски, и македонски, и хрватски. Така и тогаш со ова писмо пишувале повеќе народи. Али ова писмо е пишано од Птолемеите, а Птолемеите биле антички македонци. Нормално дека пишувале на својот јазик, не пишувале на германски, а тие не биле германци, биле антички македонци.